Немам ништо против да ја срушат владата ако можат, меѓутоа воопшто не ми делува дека е природно составено по идеолошка линија, односно дека има некаква цел, освен да се сруши власта, да се предизвика паѓање на истата. За тоа си е крива самата власт. Власта не реагираше како што треба соодветно кога имаше сериозни проблеми, пред се мислам на смртта пред два месеци во болницата, смртта на 15 на луѓе и одбивањето на оставката на Пилипче. Исто така и некои од реформите што ги спроведува Мила Царовска со иритација на безброј родители во школите, така што ми се чини дека и резултатот на локалните избори, како и сегашнава ситуација за овејување, се должи на несоодветно решавање на некои од проблемите, што само се сака да се искористи за да се сруши владата.